7 дијаманти од Божиновски, за 7 дијаманти на кинематографијата. Вака е насловен проектот кој што нашите пријатели Божиновски часовници и накид го реализираа во рамките на 38-то издание на Интернационалниот фестивал на филмската камера Браќа Манаки, кој што од 23 до 30 септември собра голем број филмаџи и кинематографери од светски ранг во Битола. Канал 5 и овој пат, со цел да ја пренесе атмосферата, ги следеше Божиновски часовници и накид, кои како партнер на фестивалот Браќа Манаки Битола доделија 7 дијаманти на 7-те дијаманти на фестивалот Браќа Манаки. Вредноста на делата на сите овие луѓе на кои имаме чест да им го доделиме ова признание не може да се измери ниту со скапоцени зборови, ниту со најскапоцените дијаманти, затоа што мерната единица за вреднување на делата на кинематографијата припаѓа на една сосема друга димензија, каде што креативноста се живее, а не се конзумира. Ние можеме само да бидеме благодарни што секоја година Битола има непроценлива можност да живее со креативната енергија на овие луѓе и тоа да ни служи како секојдневен подсетник дека културното живеење е најдобрата душевна храна. Целта на ваквиот потек е да се поддржи кинематографијата и преку ваквото признание да се уважат и мотивираат создавачите на филмот, да се создадат уште бројни дела кои ќе останат запишани во историјата на филмот. Првиот дијамант беше доделен на лауреатот на фестивалот Пиер Лом, додека останатите 6 дијаманти беа доделени на јубилејниот коктел по повод 65 години од првиот македонски филм Фросина. Божиновски часовници и накид, доделувањето го организираа во хотел Бистро Бела куќа во Битола, во партнерство со фестивалот за филмска камера Браќа Манаки. Филмот Фросина представува своевиден дијамант на македонската кинематографија, кој со својата безвременска вредност плени и ден денес. Поддршката на културниот живот е единствениот начин да се избруси нашето општество и Битола, но и сите градови од нашата земја да го добијат сјајот кој го заслужуваат. Дијамантите се само обична символика која треба да го воздигне ваквиот процес, процес на враќање на сјајот на нашите души. 6 дијаманти беа доделени на овогодинешниот лауреат, добитникот на Златната камера 300, за особен придонес во светската филмска уметност, истакнатиот македонски и светски режисер Милчо Манчевски. Потоа на членовите на фестивалското жири, на овогодинешното издание на фестивалот Браќа Манаки, кинематограферите Пол Рене Ростат, Јани Петери Паси, Лука Коасин и Јерол Зубкевиќ, како и на сценаристот и режисерот Даријан Пеовски. Добитниците на дијамантите со одушевување го прифатија признанието, нагласувајќи дека ваквото вреднување на културните заложби во светот на филмот од страна на Божиновски часовници и накид дава дополнителна вредност на нивните напори на полето на кинематографијата и воопшто во областта на филмот. Прво би сакал да кажам дека ова за мене беше големо изненадување. Воопшто не знаев дека нешто вакво се подготвува. Многу би сакал повторно да дојдам на фестивалот, бев и минатата година. Лани бев еден од наградените, тогаш ме поканија да бидам дел од жирито на фестивалот, што за мене е огромна чест. Би сакал повторно да дојдам на овој фестивал и посакувам се најдобро за истиот. И македонскиот режисер Даријан Пеовски, член на жирито на фестивалот, вели дека дијамантите биле прекрасно изненадување. Па искрено стварно не го очекував и стварно не сум добил дијамант никогаш во живот, така да благодарам многу стварно, тоа е баш супер чувството овде. Мислам дека 5 или 6 од вкупно 13 филма кинематографите се дојдени тука, се дружиме со нив, така што се стварно прекрасни луѓе и мајстори во својата област. Но најоригиналното објаснување за тоа што дијамантот од Божиновски часовници и накид значи за него, имаше Лука Коасин. Што се однесува до дијамантот, многу сум изненаден. Ова е трет дијамант во мојот живот. Првите два дијаманти се моите синови, а ова е мојот трет дијамант. Од Божиновски часовници и накид истакнаа дека во рамките на своите можности ќе продолжат со постојана поддршка на културата, бидејќи како што велат, тоа е единствениот начин да се избруси нашето општество и Битола, но и сите градови во нашата земја, за да го добијат сјајот кој што го заслужуваат.